Делото на светите Кирил и Методиј е вечно и обединува. Тие се едните од најважните личности во создавањето на славенската азбука, со која како корен се растегнува писмото на славенските народи. Со создавањето на глаголицата, светите Кирил и Методиј ја поставиле основата и за кирилицата на која се заснова македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Токму затоа, чест ми е што денеска сум тука пред вас, вреднувајќи го нивното дело со кое не заложија за чување на словото и јазикот. Општина Велес традиционално и оваа година се обедини околу изборот на најдобрите ученици и просветни работници, а задоволство што оваа година отидовме чекор понатаму со организирање на ораторски натпревар, што покажавме дека младите наши велешани имаат што да кажат. Од мое лично име и од името на Советот на Општина Велес им честитам за наградите. Овие признанија нека бидат поттик за уште поголеми успеси во иднина, а наша одговорност е и понатаму да се вложиме во напредувањето, образованието и чувањето на македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Ви благодарам за вниманието.